Неполна година по изградбата на кружниот тек во близина на полициската станица во Кочани, коловозот повторно се раскопува. Градежните работи за поставување на атмосферската канализација се причина за отстранувањето на дел од асфалтниот слој и камените коцки околу новоизграденото сообраќајно решение. Граѓаните веќе реагираат дека се прави штета на нешто за што се потрошени пари, без при тоа да се направи навремено планирање за редоследот по кој треба да течат проектите во инфраструктурата. Градоначалникот Димитровски се согласува со таквите реакции. Реакциите се на место, меѓутоа во кружниот тек кога се работеше не беше предвидено и не се очекуваше дека ќе го добиеме проектот за атмосферска канализација. Имаше мошне големи дискусии кога го завршувавме кружниот ток, дали да го правиме кружниот ток или да чекаме да се заврши овој капитален проект. Сепак се одлучивме на тоа. Подобро е да го решиме еднаш сообраќајниот метеж, да го прекинеме еден месец колку што ќе трае околу кружниот тек и понатаму повторно да се стабилизира на тој начин. За изградбата на кружниот тек беа потрошени околу 4 милиони денари, пари што се обезбедија од буџетот на општината. Според градоначалникот Димитровски, неосновани биле реагирањата на граѓаните, оти бавно се одвиваат градежните работи за поставување на атмосферската канализација на улицата Тодосија Паунов. Тој смета дека се тече според планирањата, со извесни непредвидени потешкотии што се појавиле во меѓувреме. Реагирањата од граѓаните се неосновани заради тоа што ние спрема роковите, термините кои што ги имаме, напредуваме. Повеќе сме од она што беше договорено. Завршетокот на работите треба да биде до јуни месец 2015 година. Во текот на градежните активности се јавуваат непредвидени работи, дали имаме некои подземни инсталации кои што не биле предвидени во проектот, дали, еве сега се јави во ископот да имаме категорија на земја која што не е била предвидена и која што го успорува движењето на работите. Димитровски повика на стрпливост кај возачите поради сообраќајниот метеж што се јавува во овој дел од градот, затоа што се работело за капитален инфраструктурен проект што се реализира еднаш во историјата на градот.